Символите како што се знамето, грбот и химната се основни обележја на една држава. Балканските држави не се исклучок. За разлика од некои држави во Европа, символите на балканските држави настанале во текот на 19-тиот и 20-тиот век. Причината била мошна едноставна. Имено, балканските земји биле под османлиска власт и затоа не може да говориме за некакви државни символи во нашиот регион. Се до 19-тиот век на Балканот не постоеле државни символи, грб, знаме и химна, од едноставна причина бидејќи не постоеле балканските држави. Меѓутоа, во 1804 година, кога започнува српското востание, покрај политичките промени што ги донесат востанијата во Србија, во Грција, 1876 година и во Бугарија, за прв пат ќе се појават и символите на балканските држави. Но мошно интересен е фактот што во некој од тие создавањето на некој од тие символи учествуваат и странци, односно оние што им помогнале на балканските народи да создадат собствени држави. Символите на балканските држави и нивното користење не би било возможно без создавање на автономните и независни држави во регионот. Создавањето на овие држави започнало со почетокот на првото српско востание во 1804 година. Ова востание било задушено во 1813 година. Но по само две години во Шумадија избил нов бунт кој довел до создавање на автономна српска држава во 1830 година. На крајниот југ на Балканот, во Пелопонес во 1821 година започнало едно востание кое во 1830 година довело до создавање на првата православна христијанска независна држава на Балканот, Кралството Грција. Скоро половина век подоцна, како резултат на руско-османлиската војна, на политичката карта на Балканот се појавила уште една православна држава со автономен статус – Кнежевството Бугарија. Последната држава во регионот која добила свои символи била Албанија. Причината за тоа била доцната појава на албанската држава во однос на останатите во регионот. Албанија, како независна држава на политичката карта на Балканот, се појавила во 1913 година, иако албанските дејци независноста ја прогласиле во ноември 1912 година. Слично како и со создавањето на Српската, Грчката и Бугарската држава, и Албанија била создадена со помош на големите сили, поточно Австро-Унгарија и Италија. Овие држави настанале како резултат на востанија и странска интервенција. Кога се во прашање востанијата, треба да се забележи дека во нив, востаниците или бунтовниците користеле разни знамења, на кои имало разни символи, со цел да се покаже желбата за создавање на држава. Некои од овие символи подоцна може да ги забележиме во знамињата и грбовите на државите. Самите символи за време на востанијата имале своја одредена порака. Така, например, кога е во прашање грчкиот символ, кој го имаме и денес на знамето и на грбот, крстот, за време на востанието против османлиската држава, се користел со цел да се покаже дека борбата која била водена била борба на христијаните против муслиманите. Грција била првата независна држава на Балканот. Својата независност ја добила во 1830 година, а првиот службен грб на новата држава бил донесен во 1833 година. Веднаш по договорот за избор на Отон за нов грчки крал, започнале подготовките за негово доаѓање во земјата. Во таа нова насока започнало и разгледувањето на можноста од избор на грб на новата грчка држава. Така, во мај 1832 година бил направен еден предлог како би изгледал државниот грб на Грција. Меѓутоа, тој не бил прифатен од оние кои биле задолжени за одобрување на државните символи. Работата сепак не застанала тука. Набрзо се појавил еден предлог на Фридрих Тирш, но и тој не добил одобрување. На почетокот на септември 1832 година, со решение на баварскиот крал Лудвик I, кој бил татко на првиот грчки монарх, било решено на грбот на новата држава да има феникс кој седи на оган.
Фениксот требал да има штит со 21 синобел ромб, кои ја представувале Баварија, поточно нејзината династија од каде бил првиот грчки крал. Но и овој предлог имал краток век. Неколку дена подоцна, баварскиот министер за надворешни работи му дал наредба на председателот на Баварската академија на уметностите за изработка на нов грб. И кога сите помислиле дека работата со грбот ќе се заврши, од Грција стигнале некои информации кои од корен го смениле изгледот на еден од државните символи. Фениксот, кој требал да се најде на грбот, бил одстранет, бидејќи бил поврзуван со режимот на првиот председател на Грција, Јоанис Каподистрија. Па така се барало ново решение. Конечно, било решено Грција да добие нов грб. Кога ќе го погледнеме првиот државен грб на Грција, веднаш забележуваме неколку интересни детали. Синиот штит со бел или сребрен крст воопшто не би го изненадил гледачот кога го гледа денешното знаме на нашиот јужен сосед. Сепак, на средината од крстот може да го забележиме сино-белиот символ на Баварија, а од левата и десната страна по еден златен лав како штитодржачи. Секако, на грбот имало и кралска круна. Веднаш се поставува прашањето што бара символот на Баварија на тогашниот грчки грб. Може да заклучиме дека конечниот облик на новиот грб на државата произлегол повеќе заради политичка потреба, отколку како некој пример произлезен од хералдиката. Нестабилната политичка ситуација во Грција на почетокот од 60-тите години на 19-тиот век довела до немири во земјата, кои кулминирале во 1862 година, кога Отон бил принуден да ја напушти земјата. Така, грчкиот кралски престол останал празен. Многу брзо била најдена замена за Отон. И новиот грчки крал бил странец. Георг или Георгиос I бил дански принц. Промената на кралскиот престол довел и до промена на грбот на државата. Баварскиот символ бил отстранет од белиот грчки крст, како и двата златни лава. Новиот грчки грб имал син штит со бел или сребрен крст со кралска круна. Двата лава биле заменети со двајца мажи. Овој грб како државен символ се задржал се до 1924 година, кога во Грција била прогласена република. Химната на Грција, химна на слободата, според многумина е најдолгата химна на светот. Затоа, кога се интонира, се исполнува само почетниот дел. Кога ќе се забележи нејзината историја, тогаш работите стануваат поесни. Оваа химна била напишана од познатиот грчки интелектуалец Дионисиос Соломос во 1823 година, односно две години по почетокот на восстанието против османлиската власт. Пет години подоцна, неговиот пријател и познат музичар Николаос Манзарос ја направил музиката за текстот на Соломос. Во поемата која ја напишал Соломос, а подоцна станала химна на Грција, авторот го опишува враќањето на слободата во Грција по неколку векови робство. Во текстот Соломос запишал повеќе постигнувања на грчките востаници од 1821 година до 1823 година. Соломос опишува како слободата исчезнала од Грција, како се обидувала да се врати дома и како конечно победува, односно како ги протерува турците. Тој ја напишал песната за еден месец. Инаку, текстот од песната бил преведен на повеќе европски јазици. Соломос, кој станал автор на текстот на грчката химна, бил роден на островот Закинтос, кој бил дел од Венецијанската република. Интересно е да се напомене дека неговото образование не било на грчки, туку на италијански јазик. Тој дел од своето образование го завршил во Кремона и во Падова. Во 1880 година тој се вратил на Закинтос и започнал да пишува поезија на грчки јазик под влијание на разни револуционерни идеи. По создавањето на грчката држава, било логично таа да добие своја химна. Кралот Отон го признал делото на Соломос, но не го прифатил како национална химна. Отон повеќе сакал да го слуша преводот на баварската химна. Во 1857 година Дионисиос Соломос починал, а пет години подоцна Отон бил соборен од престолот.
доаѓањето на новиот грчки крал, Георгиос, на кралскиот престол, го отворил патот за нова државна химна. Така, во 1864 година, Георгиос ја прифатил химната за слободата од Соломос за официјална грчка химна. Таа и денес е национална химна на Република Грција. Кога на 25 март 1821 година избило грчкото востание на Пелопонес, се појавиле и востаничките знамиња. Востаничко знаме, кое било благословено од митрополитот на Петрас, било бело со син крст. Постоеле и други востанички знамиња, на кои имало и крстови, но и написи «Слобода или смрт». Во 1822 година, востаничките власти донеле решение синото знаме со бел крст да биде знаме на востаничка Грција. По создавањето на грчката држава, знамето, кое било користено во востаничкиот период, продолжило да ја символизира грчката држава. Меѓутоа, во грчките закони, поточно со кралска наредба, било донесено решение едно воено знаме од времето на востанието да биде знаме на грчката трговска и воена морнарица. Тоа е истото знаме кое денес е официјално знаме на Грчката република. Некои грчки истражувачи говорат дека Грција имала две знамења, едното сино со бел крст и другото сино-бело знаме со девет линии. 5 сини и 4 бели со еден квадрат во левата горна страна на знамето, кое во суштина било синото знаме со белиот крст. Како и да е, забележливо било дека синото знаме со белиот крст повеќе било користено како државно знаме, иако и знамето на морнарицата често ја представувало државата. На синото знаме со белиот крст на средината му била додадена кралската круна. Грција денешното знаме ќе го добие во 1978 година. Откако Србија во 1830 година добила автономија во рамките на Османската империја, се наметнала потребата од свој собствен грб. Заради тоа, првиот грб на Србија е опишан во првиот устав донесен за Српската држава, така наречен Сретенски устав. Таму стои: грбот е крст на црвено поле, а помеѓу краците на крстот се наоѓаат 4 огнила. Околу него има венец од дабови листови и маслинова гранка. Но доколку сакаме да бидеме хералдички по-конкретни, тогаш мораме да споменеме дека црвеното поле на кое што е аплициран билет крст е всушност француски штит. Исто така, француското влијание во првиот српски грб се согледува и во гранчињата кои што се аплицирани од двете страни на штитот. Од десната страна дабовата гранка, а од левата страна маслиновата гранка. При тоа, овие две гранки во нивното подножје се заврзани во една сина лента. Целиот овој грб се наоѓа аплициран на драперија, која што од внатрешната страна има хермелин, додека од надворешната страна е во црвена боја, обрабена со жолта боја. Самата драперија пак на краевите е ставена во шнирови, додека на средината завршува со кнежевската круна. Ваквиот српски грб обстоел 50-тина години. Со појавата на источната криза и Берлинскиот конгрес, Српското кнежество преаснало во кралство. Па така, до тогашниот кнез Милан Обренович бил прогласен за крал во 1882 година, па затоа се јавила потреба грбот да се промени и да стане соодветен на новонастанатата политичка ситуација во државата. Во Српската држава започнала дискусија кој и каков треба да биде новиот српски грб. Тогашните српски интелектуалци, а некои сметаат дека имало и први хералдичари, како што бил искусниот професор Стојан Новаковиќ, предлагале српскиот грб да биде по примерот на Илирската хералдика, па острана да бидат аплицирани и грбовите на останатите територии и семејства кои што Српската држава ги контролирала, но исто така и оние кои што Српската држава имала намера да ги контролира во скорешна иднина.
Но заради ровката политичка ситуација, преовладеало мислењето дека ваквиот грб би бил премногу комплициран во посочениот временски период, па затоа предлог бил да се побара хералдичка помош во Виена. Министерот за образование и црковни работи добил задача од Министерскиот совет, кој што одржал своја седница на 5 јули 1882 година, да појде во Виена и таму да побара стручна хералдичка помош за изработка на новиот српски грб. Било решено во основата на новиот српски грб да стои средновековната традиција. Таа се поврзувала со најугледната, најреномираната средновековна српска владелска фамилија Неманичите. Нивниот амблем, двоглавиот бел орел, бил земен за основа на новиот српски кралски државен грб. Со помош на австријски стручњаци се работело на проблемот на новиот српски грб. Најголема улога во создавањето на грбот на Србија од 1882 година имал Ернст Крал. Тој ја изработил основата на новиот српски грб. На орелот бил вметнат црвен штит со крст и 4 огнила во секој агол. Под секоја канџа на орелот имало по еден кринов цвет. Овој грб останал во употреба се до создавањето на кралството на Србите, Хрватите и Словенците на 1 декември 1918 година. Мајскиот преврат во 1903 година, кога дошло до промена на династиите во земјата, односно на местото на Александар Обреновиќ дошол Петар I Караѓорѓевиќ, предизвика лавина на барања за промена на се што асоцира на династијата Обреновиќ. Грбот не бил имун од таквите барања. Со тек на времето, тие барања заслабнале. Сепак, проучувачите на српската хералдика забележуваат мала промена на грбот. Некој од нив забележале дека круната на српскиот грб, подоаѓањето на Петар I Караѓорѓевиќ на српскиот кралски престол, отстапувала во однос на тоа што го направил крал. Меѓутоа, не може да се говори за промена на српскиот грб. Самиот крал Петар бил против промени на нешто што веќе било прифатено, а ја представувало Србија. Грбот на кралството Србија од 1882 година бил во официјална употреба се до 1 декември 1918 година, односно до создавањето на кралството на Србите, Хрватите и Словенците. Денешниот грб на Република Србија е скоро ист со оној од 1882 година. Државната заедница СР Југославија во 2001 година се трансформира во заедница Србија Црнагора, која се распадна по прогласувањето на Црногорската независност во 2006 година. Тоа наметна и носење закон за државните символи на Српската држава, која за прв пат по 1918 година повторно стана самостојна. Конечно, во 2009 година беше донесен закон за изгледот и употребата на грбот, знамето и химната на Република Србија. Така, грбот од 1882 година со мали измени, повторно сега со закон стана грб на Српската држава, која за разлика од споменатата година сега е република, а не монархија. Кралските обележја на денешниот српски грб се поврзани со традицијата, но не и со државното уредување. Создавањето на Српската држава значило и потреба од користење на едно знаме кое би ја представувало оваа нова држава. Иако Србија првично не била независна, сепак автономниот статус и овозможувал да има свое знаме, нешто што пак од друга страна Османлиите се обидувале на секој начин да го спречат. Употребата на српското знаме било и тема на еден проект Устав на Србија од 1820 година. Тогаш, тие што го правеле овој проект Устав, напишале и дел кој се однесувал на слободната трговија на копно и на вода под српско знаме. На тој начин се сакало на еден заобиколен начин, преку неутрална одредба за трговија, да се означи постоењето на српското знаме кое, барем според изворите и мислењата на стручњаците, се уште не постоело ниту во најопшти црти. Меѓутоа, српскиот покровител Русија не дозволила во оваа фаза да се говори за српско знаме со цел да не се провоцираат османлиите. Прашањето на знамето и боите на истото.
За прв пат се прави обид за решавање во 1835 година, кога бил донесен првиот српски устав, така наречениот Сретенски устав. Тогаш во уставот било запишано дека боите на српското знаме биле црвена, бела и темно сина. Меѓутоа, овој распоред на боите на знамето изгледа не биле прифатени од страна на османлиската влада, која можела да интервенира во српските внатрешни работи. На сцена стапил српскиот кнез Милош Обреновиќ, кој и така многу не го сакал уставот, кога го сметал за премногу либерален. Тој го посетил Истанбул, каде водел разговори за потребата од посебно српско знаме. Милош, иако неписмен, бил вешт преговарач. Тој се повикал на османлиската политика, по тоа прашање во Влашка, Молдавија и Самос, а го искористил и фактот што еден османлиски посет во Африка, Тунис, исто така барал свое знаме. Според српскиот историчар Радош Лјушич, изгледот на српското знаме било решено за време на посетата на Милош на османлиската престолнина, пошто султанот издал еден ферман со кој веќе може да зборуваме дека Србија го добила своето прво знаме. Ферманот, датиран од декември 1835 година, бил упатен на кнезот и на подунавските везири, паши, ајани, воеводи, кадии и надзорници на аскелињата. Тој кажува дека српскиот народ имал право да го развее тробојното знаме на трговските бродови кои можат да пловат по реките и море во Цариград да дојдат и тука да проаѓаат. Со ферманот добиле и по еден примерок на знамето. Сега, знамето добило нов распоред на боите, за разлика од оние кои ги пропишал Сретенскиот устав. Боите биле хоризонтално поредени, црвена, сина и бела. Милош не застанал тука, туку се обидал да вметне и српски и османлиски символи на знамето. Па така, тој на знамето додал и три османлиски полумесечини. Тоа сепак не бил и конечниот изглед на српското знаме во овој период. Во јануари 1839 година, султанот Махмуд II издал еден ферман за поправање на српското знаме. Според овој ферман, српското знаме требало да има три бои црвена, сина и бела. Во левиот горен агол на црвената боја од знамето требало да има четириаголни звезди, додека на сината боја требал да биде вметнат српскиот грб. На тој начин, конечно се добиваат боите на српското знаме кои ги имаме до денес. Интересно е да се забележи дека во Уставот на Кнежевството Србија од 1869 година нема никакви членови кои говорат за постоење на српско знаме, ниту пак на грб. Независноста на Србија со решението на Берлинскиот конгрес од 13. јули 1878 година овозможило Србија и официјално да има свое знаме. Така, во Уставот од 1888 година било забележано дека националните бои на Србија биле црвената, сината и белата. Истото можеме да го прочитаме и во уставите од 1901 и 1903 година. Појавувањето и прифаќањето на Боже правде за српска државна химна има интересна историја. По убиството на кнезот Михаел Обреновиќ, на српскиот кнежевски престол дошол неговиот малолетен внук Милан. Затоа со државата до неговата полнолетност раководел регентски совет. Милан бил познат по својот темперамент. Тој едвај чекал да стане полнолетен и да го преземе водењето на Србија, а пред се да се ослободи од стегите на регентите. Во Белград во тоа време дошол еден војводински србин, Јован Ѓорѓевиќ. Тој бил книжевник, критичар, философ и човек кој бил голем приврзаник на српската национална идеја, но и на монархијата. Во 1868 година Ѓорѓевиќ стигнал во Белград и станал управник на Народниот театар во Српската престолнина. На 10. август 1872 година требало да се одржи прослава за полнолетството на кнезот. Милан ништо не оставил на случајноста, бидејќи не само што станувал полнолетен, туку со тој чин се ослободил од регентството. Затоа младиот српски монарх му се обратил на Јован Ѓорѓевиќ да направи
една театарска представа, во која низ еден краток преглед би се покажала крвавата српска историја и би се воздигнувала неговата династија. Ѓорѓевиќ, кој бил и славољубив, се нафатил да направи една таква представа. Тој ја создал представата Маркова сабја, која била изведена пред белградската публика по повод денот на полнолетството на кнезот. На завршната сцена, покрај кралот Марко, на сцената се појавила и вилата Равијоила, за да го најави хорот кој веднаш потоа ја запеал песната «Боже правде». Во песната се велича Србија, српскиот род и српскиот крал. Оваа песна многу му се допаднала на кнезот Милан, но и на присутните. Таа била искористена како официјална песна при прогласувањето на Србија за кралство во 1882 година. Потоа, веќе може да се каже дека станала и државна химна на кралството Србија. Инаку, музиката за оваа песна била на словенецот Даворин Јенк. Мајскиот преврат и соборувањето на династијата Обреновиќ и доаѓањето на Петар Караѓорѓевиќ на српскиот кралски престол ја довел во прашање изведбата на Боже правде како српска химна. Имено, многумина сметаат дека новиот српски крал сакал да ја замени оваа химна со друга. Ако се има предвид како и зошто настанала песната Боже правде, тогаш била јасна намерата на Петар да ја смени оваа српска химна со друга. Биле распишани неколку конкурси за нова српска химна, но ниту една не му се допаднала на кралот. Конечно, во 1909 година, по повод 65 години од раѓањето, кралот Петар решил оваа песна да остане српска химна со одредени промени на крајот од текстот. Оваа песна денес е официјална химна на Република Србија со одредени корекции во текстот. Имено, согласно со уредувањето на Србија во песната, денес не можеме да ги сретнеме зборовите кои се однесувале на српскиот монарх. Историјата на бугарскиот грб исто така е многу интересна. Усвојувањето на грбот на новата бугарска држава е тесно поврзан со изработката на првиот бугарски устав, така наречената Трновска конституција. Па така, во првата варијанта на уставот, било напишано дека бугарскиот државен грб е златен лав на темно-црвен штит. На главата на лавот и над штитот има кнежевска круна. Но при разгледувањето во Санкт Петерсбург, Вени Витинов направил забелешка во однос на текстот од уставот кој се однесувал на грбот. Според него, тоа не било правилно во однос на хералдичките стандарди. Затоа текстот на членот кој се однесувал на бугарскиот грб бил променет, па гласел: «Бугарскиот државен грб е златен крунисан лав на темно-црвен штит. Над штитот има кнежевска круна». Во април 1879 година бил усвоен првиот устав на Бугарија, во кој бил дефиниран изгледот на бугарскиот грб. Треба да се спомене дека бугарските хералдичари и научници сметаат дека првиот грб на Бугарија и лавот, како дел од истиот, бил земен од стематографијата на Христофор Жефаровиќ, бидејќи според нив, оваа книга се појавувала како единствен извор на бугарските интелектуалци уште од времето на нивната преродба. Сепак, тоа што било запишано во Трновската конституција, односно во првиот бугарски устав, не било и конечно решение. Според некои размислувања, во соседна Бугарија, кон грбот била додадена и мантија на која бил вметнат штитото од грб и круната, но и два лава како штитоносци. Па така, во државата постоел така наречен голем и така наречен мал грб. Бугарскиот државен грб со тек на времето преживеал известни промени, които се условени од политичката ситуација во Бугарија и воопшто од развојот на бугарската држава. Така, например, во 1885 година, Кнежеството Бугарија се обединило со провинцијата Источна Румелија во една единствена држава,
на чие чело застанал и понатаму бугарскиот кнез. При тоа, значи, доаѓа до проширување на територијата и тоа нашло своевиден одраз во грбот на официјална Бугарија. Во таа смисла, кон грбот е додадена уште една лента на која што е испишено обединувањето ја прави силата. Всушност, тоа е парола која што и денес стои на бугарскиот парламент. По обединувањето на Бугарија во 1886 година се случил уште еден настан кој имал големо влијание на тамошниот развој на земјата. Тогаш проруските кругови во земјата го собориле кнезот Александар Батенберг. Земјата влегла во длабока криза, која на крај завршила со абдикација на првиот кнез на автономна Бугарија. Наскоро на престолот во Софија седнал Фердинанд Саксобургоцки. Овие настани предизвикале и мала промена во бугарскиот државен символ. Со тек на времето, со оглед на политичките амбиции на Кнежеството Бугарија, кој што се уште имало автономен статус во Османлиската држава, извршена уште една дополнителна корекција. Имено, во 1907 година, со оглед на амбициите на Бугарија да стане напълно независна држава, кон гработ е извршена уште една промена, а таа е навидум не толку очигледна за обичниот човек, но суштински го менува карактерот на гработ. Така што на постојниот грб, постојната кнежевска круна е заменета со царска круна. И навистина, набрзо потоа, следната година, искористувајќи ситуацијата во Османската држава со прогласувањето на Млаотурската револуција, Бугарија и официјално станала независна држава, а овој символ ќе остане таков се до 1947 година. Создавањето на современата бугарска држава значело и потреба од создавање и усвојување на едно знаме кое ќе биде еден од символите на државата. Прашањето за знамето било отворено за време на изработката на првиот бугарски устав. Постоела одредена дискусија како треба да изгледа знамето на новата држава и од каде да се земе основата за истото. Па така, била забележана дискусијата на Константин Стоилов, во која тој побарал од бугарските научници да дадат објаснување околу прашањето за знамето и боите на него. Иако некои политичари како Петко Каравелов биле против знаме со три бои, бидејќи тие немале историско значење за бугарите, размислувањата на Каравелов не биле точни. Кај бугарските револуционери во периодот пред создавањето на бугарската држава може да забележиме знамења со три бои. Точно е дека боите не биле исти и нивниот распоред бил различен, но тврдењето дека тробојното знаме нема историско значење било претерано. Па така, на знамето на првата бугарска легија, формирана од страна на еден од најголемите бугарски револуционери, Георги Раковски, и тоа во Српската престолнина во 1862 година, може да забележиме три бои на знамето. Горната боја е црвена, средната е бела, а долната сина. На средината има еден крст со ликот на Богородица, која го држи малиот Исус. Едно друго знаме на четата на Филип Тотју исто така покажува дека веќе тробојното знаме чекор по чекор се јавува помеѓу бугарските револуционери. Знамето има три бои: црвена, бела и зелена. На средината има грб со лав и круна. Во 1877 година во Браила, Романија, се појавува една со три бои: бела, зелена, црвена. На зелената боја забележуваме златен лав со надпис Бугарија. Ова се неколку примери кои покажуваат дека тробојното знаме веќе било забележано помеѓу бугарите. Сепак, и покрај ваквите размислувања, со усвојувањето на првиот бугарски устав било решено прашањето на изгледот на бугарското знаме. Таму, во членот 23 стоело: бугарското народно знаме е тробојно и се состои од бела, зелена и црвена боја кои се поставени хоризонтално. Така било донесено решението за изгледот на бугарското знаме. Ова државно знаме нема да претрпи промени се до 1947 година. Првата химна на бугарската држава, популарниот марш Шуми Марица,
слично како и во случајот со српската и грчката химна, има интересна историја. Во Бугарија е прифатено гледиштето дека основа за првата национална химна бил еден германски воен марш, кога војниците маршираат низ градот. Исто така е прифатено дека авторот на првиот текст на бугарската химна бил Никола Живков, интелектуалец и учител. Интересно е дека тој самиот во едно писмо навел дека песната на германски воопшто не ја слушнал, туку бил заљубен во бугарската варијанта на германскиот марш. Песната се викала «Слънце, зорница». Авторот на оваа песна бил учителот Атанас Границки, кој во периодот од 1859 до 1862 година бил на служба во Шумен. За време на престојот во овој бугарски град, тој го слушнал германскиот марш, кој многу му се допаднал и во исто време бил многу популарен во градот. Како резултат на тоа, Границки ја напишал «Слънце, зорница». Всушност, таа песна ја слушнал Никола Живков, а тоа бил и мотивот да ја напише Шуми Марица. За време на Српско-Османлиската војна во 1876 година, Живков бил доброволец во Српската војска. Таму тој се запознал со рускиот генерал Чернаев и воодушевен од него ја напишал оваа песна, која станала борбен марш. Иако има некои сведоштва дека бугарските борци ја пееле оваа песна за време на Српско-Османлиската војна, сепак самиот тврдал дека песната била напишана после војната во романскиот град Плоешти. Кога е во прашање Чернаев, во првиот текст на Шуми Марица Живков напишал: «Видете го деспоти генералот наш, чујте го, запејте го Чернаевиот марш». Подоцна, кога Шуми Марица ке стане официјална химна на Бугарија, од текстот е избришано името на Чернаев. Но, како стана Шуми Марица бугарска химна? Иронијата на историјата била голема. Авторот на првиот текст на Шуми Марица, мотивот за пишување на маршот го добил во Србија, каде се борел како доброволец против Османлиската војска. Меѓутоа, во 1885 година, како резултат на српската реакција на обединувањето на Кнежевството Бугарија со автономната област Источна Румелија, избила војна помеѓу двата соседи, православни и дотогаш братски држави, независната Србија и автономната Бугарија. Маршот Шуми Марица бил масовно свирен и пеен од страна на бугарските војници. Тогаш било решено оваа песна да стане прва химна на Кнежевството, подоцна и Царство Бугарија. Текстот што ќе биде користен како химна на Бугарија се до 1947 година бил менуван, а конечниот бил напишан од страна на бугарскиот познат деец Иван Вазов. Последна од балканските држави што на самиот крај на османлиската доминација на Балканот добила свои символи била Албанија. Ова е многу логично, бидејќи до самиот крај на османлиското владеење на Балканот, Албанија била дел од Османлиската империја. Меѓутоа, почетокот на Првата Балканска војна представувал солидна почва за албанските патриоти да ги засилат своите активности за создавање на независна албанска држава. Токму во тој контекст, на 28. ноември 1912 година, Исмаил Кемали во Валона ја прогласил албанската независност, при што го истакнал и албанското знаме. Прогласувањето на албанската независност и истакнувањето на албанското знаме, црн, двоглав орел на црвена основа, има интересна историја. Двоглавиот орел бил присутен на грбовите на позначајни албански семејства во средниот век. Музаки, аранити, кастриоти. Меѓутоа, османлиското освојување на Албанија ја прекинало веќе усвоената пракса за користење на грбови кај повидните семејства. Еден дел од албанците, заради османлиските освојувања, ги напуштил родните огништа и се населил во некои делови на денешна Република Италија. Овие албанци се познати како арбреши. Кај нив може да се забележи дека бил задржан споменот за Скендербек, а со тоа и за символот на семејството кастриоти. Сосема е поинаков случајот на територијата на денешна Република Албанија. Така,
забележал американскиот историчар од албанско потекло Скенди, по смртта на Скендербег, исламот постепено придоби толку многу конвертити помеѓу жителите, така што во 19-тиот век поголемиот дел од нив биле муслимани. Споменот за националниот херој почнал да бледнее и песните кои некогаш го славеа него и неговите соборци исчезнале. Меѓутоа, појавата на национализмот на Балканот и желбата за создавање на собствена држава полека, но сигурно, го вратиле името на Скендербег, а со тоа и символот на неговото семејство помеѓу албанците. Еден од најзаслужните за тоа бил албанскиот интелектуалец Фаик Коница. Тој, за време на своите истражувања во европските библиотеки, го открил, повторно, символот на семејството на Скендербег. Така, ни страниците на вестникот Албанија, кој Коница го издавал во Брисел и во Лондон, тој го популаризирал името на Скендербег. Во 1909 година, Коница ја напишал статијата «Албанија има автентично знаме», мислејќи на символот на семејството Кастриоти. Колкаво е значењето на Фаик Коница за денешното албанско знаме и грб, најдобро ни сведочат зборовите на Фан Ноли на погребот на Коница во 1942 година. Дозволете ми да додадам неколку зборови за албанското знаме. По смртта на Скендербег, Албанија, напуштена од европските сили, 4,5 века страдаше под османлискиот јарем. За време на овој период, знамето на Скендербег беше заборавено. Никој не знаеше за неговото постоење се додека еден млад истражувач не го ископа во библиотека во латинската биографија за Скендербег од Барлети. Истражувачот беше Фаик Коница. И сега тоа знаме го прекрива ковчегот на Фаик Коница. Црвено знаме со црн двоглав орел, кое што тој повторно го откри. Откритието на Фаик Коница не останало запишано само на хартија, без рефлексија на албанска почва. Напротив, во периодот од 1910 до 1912 година, корчанските бунтовници, исто како и скадарските бунтовници, го користеле токму овој символ, црниот двоглав орел, како своје знаме. Во 1913 година, Албанија доби признавање од страна на големите сили, меѓутоа со тоа не беа комплетирани албанските символи. Во 1914 година веќе започна Првата светска војна, во која што спонзорите на албанската независност, Италија и Австро-Унгарија, се најдоа на спротивставени страни, па оттука комплетирањето на албанските символи мораше да чека на подобри времиња. Албанците не биле оставени до крајот на Првата светска војна да ја консолидираат новата држава. Двете држави кои помогнаа во создавањето на Албанија, Италија и Австро-Унгарија, во текот на Првата светска војна беа на различни страни. Државните символи на Албанија морале да почекаат подобри времења. Овој краток преглед на промените на државните грбови на балканските земји, во овој случај на Грција, Бугарија, Албанија и на Србија, покажува како тие настанале. Постоењето на државите, поточно нивното создавање, наметнало потреба од државни символи.